Последните 5 години УСАИД на општините и невладините во Македонија им дал 64 милиони долари. Речиси 25 милиони од нив се одобрени проекти за економски развој, 24 милиони за унапредување на демократијата, а над 15 милиони долари УСАИД дале за македонското образование. Околу 20 проценти од вкупните средства се пари кои завршиле во 11-те општини на Истокот. А во моментов само во Штип се работат неколку проекти поврзани со младите и образованието. One of the projects that we have Овој проект всушност нуди финансиски средства за создавање на проекти кои што ќе пружат соодветна врска помеѓу граѓаните и локалната власт. Уште еден битен проект е проектот Читачите се лидери и е посветен на започнување со читање од млади години, а исто така се посветува и на математика. Provides training to teachers in reading, early reading. Поддршката во трите области на делување УСАИД ќе ја продолжи и во наредниот период. One of the key things that I think USAID постои тука всушност и за да ја поддржува нашата власт и како што и новата власт изјавува дека тие сакаат влез на Македонија во Европската Унија, USAID се среќни да пружат помош и поддршка во таа цел. All efforts in order to help Macedonia. Инаку, УСАИД во Македонија постои 25 години, а по тој повод денес во Штип се одржа презентација и промоција на сѐ она што е направено за две и пол децении.